Blagoslovenje si Gospodi, nauči mja opravdanje. Gospodine Gilićin Đura, danas kao znanje dosta nešto koji mnogo da do sebe je tabu tema ili objaveni story iz ona što je pronajdeno ovdjeka u katedralata crkva Sveta Sofije ili, ako se navratimo nazad, crkvata posvetena na sveti apostol Andrija Prvopovikanje od Gospoda, od Isusa Hrista. I tuka imam redka možnost da vidim nešto što se krijelo dosta vremena. Tu je otkriven Samuilovio tron, to je se tron na Samuilovata patrijačija, koja to je bila najgoljima patrijačija. Deneska na ovaj svetol den, vtor den Božić, 8. januari. Ili pokrovna Bogorodica. Ili pokrovna Bogorodica, presveta Bogorodica. Deneska, kako su neka Božja premisla, otkriven nešto što beše tamo tema, blagodarenje na vas. Vije ste živata, no i na vas. Da, nije ste živata legenda, zato što samo pišanju je zbor i na snimeni od materijalke ostave traga, traga na generaciji i neki može nikoj da bega povijek od vestinata. Jaz bih sakal za na kraj nova naša tenešna emisija, mala vaša posveta, imali mal sublimat, no ono što deneska ima našite gledači, čitatelji, možda da ga spidat i da ga slušate. Благодарам. Прво, значи, како што реков во почетокот, да се заблагодарам на вистина ова извонредна емисија. Току ми давате инспирација за зборување, што така е спонтана, оригинална, логична, разумна и убава. Значи, целиот овој, целата емисија проверуваше, значи, почетокот на каде е Самуиловата патриаршија, што докажеме дека овде е, неговиот трон, неговата велелепна црква со велелепни цркви, кои лав, кој подајдјањето на лав 37-56, тој го руши патриаршијскиот хлам, и ако приметивте на целата архитектура на Света Софија, како што гледате и овие столбови, тие се искористени од материјалот на Самуиловата патриаршија. Тој руши до нивото на црквата Света Софија, под која се наоѓа втората Климентова црква, и е гради Света, е гради Света Софија. Света Софија, како што рекоме, е самиот збор, значи премисла Божа или мудрост Божа. Но работата, а како што наведам од почетокот, ако влегувате во секоја црква се легува до запад, спрема исток, не се влегува до север, ковде или плаошник, значи од запад спрема исток. Секој пат патронот на црквата, на оној посветен црквата, се наоѓат ликот на тој, потом, на влезната врата на луната. Одите во секоја црква, Свети Никола, Свети Никола, Богородица, Ѓорги, Врбјани, одите, секоја се наоѓа ликот на Света. Овде кој е насликан? Овде е насликан апостол Андреја Повеликаниот. Да, што значи тоа? Многу му е нејасно, што значи тоа Андреја, апостол прво повикан. Мал се тој термин ако сакате прво повикан, бидејќи во Библијата го има, меѓутоа сите не ја читаат Библијата или ја читаат онака површно, колку да се каже дека има прочитано. Меѓутоа за да прочитате Библијата и да ја зберете, ви треба минимум 5 пати да ја пролистате. Добро. И малце ќе. И малце ќе. Ако ја разберете. Да ја разберете. Мислам дека тоа е ваша струка, би сакале малце да ни појасните што Бите, значи апостол Андреја Парапови. Бидејќи јас дубоко работам и го владам црквонословенскиот јазик, на црквонословенски ќе кажам само две реченици за да го растумачиме што е првоповикан. Викам Исус Христос вака ходенже при мора Галилејском, кога ода по морето Галилејско, видја два брата, Андреја и Симона, наречен Петар, како вимитају шчот, значи како фрлат мрежи во езерото, и им рече, тргните по мене. И зато го викаат прво Андреја, неговиот брат Петар, и зато тој е прво повикан. А Петар е основата база, самото име Петар, значи камен, значи ти ке направиш црква на земјата, ама не на песок да ја однеси реката. Значи, тоа го растумачим, значи, ова е прво повиканиот. И затоа ова има апостолски карактер, Охридската патриаршија е поставена како што е Ватикан, како што е Цариградската, како што е Ерусалимската. Значи, ова црква, значи, има основни од времето на Андреја. Како што напоменав, ете ги видовте фреските, каде што е насликан апостол Андреја и или Урвин, или Тимотеј. Според ранохристијанските преданија и разни апокрифни состави, во животот на апостол Андреја се истакнува и разни земји каде што тој проповедал, го проповедал Христовото учење. Меѓу нив се споменуваат Македонија, сигурно и Вохрид, Тесалија и Русија, каде што подоцна ќе го изгради градот Киев. Негувањето на неговиот култ,
ќе се пренеси на Кирило-Методиевите ученици, а тоа денес најдобро го потврдува откриениот подпис на Свети Наум Охридски со акростихот. Акростих е песна кај која почетните, понекогаш и крајните букви, кога се читаат од долу нагоре, даваат име или реченица. Во едно негово поетско дело, Канонот за апостол Андреја. Во времето на светите Климент и Наум, веќе биле сосема зацврстени светителските култови од најраниот христијански период на апостол Андреја со нагласени свойства на првоповика на апостол мисионер, проповедник на Христовата вера и на свети Еразм Лихницки како архиерей и проповедник меѓу жителите на градот Лихнит или Охрид и околината. Традиционалното продолжување на култот на свети Андреја, братот на Симон или Петар, говори и фреската во лунетата, како што видите од западната надворешна фасада, т.е. на главниот влез во Света Софија. Истата е современа со другите фрески од времето на Лав 37-56 година. Во другата насликана апостолска личност, која би требало да го препознаеме или апостолот Урвин или пак Тимотеј. Зошто? Урвин е еден од 70-те апостоли, тој е, се празнува на 4 јануари, е соработник на апостол Андреја и од него бил поставен за епископ на Македонија. Или пак кога е тука насликан Тимотеј, тој се слави на 22 јануари, бил сакан сопатник на апостол Павле и од него бил поставен најпрвен како за джакон, свештеник и на крајот како епископ на Македонија. Од страна на еден од најголемите богословски умови, свети Јован Златоуст, бил наречен Нов Павле. Насликаните допоасни апостолски ликови на овој простор, на западниот влез, кој секогаш е резервиран за представувањето на патронот на црквата, има сосема друг иконографски карактер и функција. Охридскиот архиепископ Лав, првиот грк на Охридскиот архиепископија, бил теолошко мощно образован, па во насликаните апостолски ликови, значи на апостол Андреја, може да се разбери и неговата порајка е дека автокефалноста на Охридската архиепископска црква се темели врз апостолски карактер слично на другите цркви во екумената. Значи, Охридската архиепископија има епископо значение за апостол Андреја. Негов најголем лик потоа е насликан во Богородица Перивлето од 1295 година, каде што тој на јужната страна од Наосот е представен заедно со неговиот брат Петар, а како пандан нивни се насликани Охридскиот архиепископ Констант Ника Василас и Климент Охридски. Значи, тоа е еден од најубавите ликови негови. Ја сега во прилика, значи, кога размислував на таа тема историја, стално размислувам, бидејќи историјата ми на некој начин хоби археологијата. Ја сакам доста, бидејќи историјата е мајка на знаењето, ако се навраќаме назад. Имајќи го предвид кога да повикам, се сетив на вас, прво вас ме повикаме. Е сега, потом дека повикувам целата македонска научна јавност, која ми се спротестувала со години и кои насилно преку ног ја затворале овдека, ја бетонирале Самиловата патриаршија, тоа е невидено скрдавење на нешто што имаме историски како огромно богатство. Вие сте овде прво повика на нас, а ги повикуваме и сите тие научници, како што се Светан Грозданов, така натака и така натака, кои сакаат да глумат големи научници, а овдека пред нас го закупувале нашето најсвето нешто кој го имаме. Само да кажем, јас преска кажа во март месец 2004 година, кога се копаше канализациона мрежа јужно Света Софија на Коста Абраш, се открио остатоци на велелепен храм. Значи, тој е храмот на Самуил. Нивно гесло, не ги напајам или така беше, нивно гесло на тогашната власт, на тогашните научници беше, ова го закупуваме за која ќе дојдат подобри услови, тогаш ќе го откриеме. Значи, се наоѓаме на самото место, бирикол на Самиловата патриаршија. Кога дошол Самуил во Охрид 1000 година, изградил на ова место, значи од јужно денешната црква Света Софија, изградил својата патриаршија со поглед кон Охридското езеро. Имено 2004 година во месец март, кога почна на овој простор, значи на улица Коста Абраш, да се поставува канализациона мрежа, се открија остатоци
си на еден раскошен и велелепен храм. Меѓу другото, видовте ви дадо фотографии што се снимани, се откри на вистини еден лик, наслика на Северниот столб. Кога го мериме Северниот столб, тој е голем околу 1,20 м, што на вистина е поголем од денешна Света Софија. Значи, на вистина овде се работи за храмот на цар Самуил. Имено откриена е на фреска на тој столб во молитвен став, како се моли некому, а ние овде го препознаваме најстариот и првиот лик на Свети Климент Охридски. Зошто? Бидејќи веруваме дека кога дошол од Преспа, Свети Ахил црквата што изградил таму, цар Самуил црквата е посветил на Свети Климент. Кога дошол Лав, 1037-45 година, го руши целиот Самуилов храм и е гради Света Софија. Ако приметите целата архитектура на Света Софија, гледајте ја столбовите, тие се све делови од раскошниот Самуилов храм кој тој го искористил како градбено, како делови од градба што ги градил во црквата Света Софија. Значи, се наоѓаме на вистина, овде се наоѓаат патриаршискиот храм на цар Самуил. Кога дошол, значи, 1000 година, го изградил овде тој велелепен и како што видовте во преданијата, ова е местност Шараиште, кој рекол, и уште нешто да ви кажам, кога дошол Джелядин Бек да го гради Сарајот, зборува дека во 1808 година Джелядин Бек наредил да се рушат дворците на Исмаил, а во превод Исмаил значи Самуил. Значи остатоци од тоа време постоели до пред 100-200 години. Знаеш, кога една за Македонија некако недобрите услови за конзервација на црковните објекти, на сакралните објекти, или се во науката се познава како тие сакрални објекти, најголема задирна конзервација од периодот 49-та година па декада до 1990-та година. Па така. Она времето на комунизмот, кога што ние најпоќе имаваме, меѓутоа факт е дека тогаш добивме самостојување како црква и како народ. И како галерија нација, и консервација на зили цркви. И буквално, можда не се копало доста археолошки, меѓутоа факт е дека во тоа време најпоќе се работело на таа конзервација на она што било пронајдено и што било надвор, да речеме, на некој начин. Имавме случај на кражби така натака, ги имаме денес као поголем обем тие кражби на то наше културно наследство, бидејќи то наше наследство и светско наследство, бидејќи како држава не можеме да се повикаме дека тоа е исклучиво наше, тоа се култури, цивилизации, да, кои припаѓаат на целиот свет, не случајно Охрид е град на УНЕСКО. Меѓутоа, не сте вие случајно Гоце Ангеличен Жура, кој потекнувате од таква фамилија Придевска, кој што потекнувате. Меѓутоа, ова се оне генен на истражувач кој има подкрепени научни стигнувај. За разлика од вашите предходници кои сакаат да ве соберат во многу наврати, меѓутоа не успеваат. И нема да успеат, тоа е нормално. Ние сме нагазни мини, мислам, што одма експлодираме, мислам, сакав уште ова да ви кажам. Значи, убо рековте, би ви поставено прашање, каде е Самуиловата патриаршија, кога е преселил овде? Но, неоткривањето на таквите работи е користет ден денеска српската наука, што зборот Охрид никога не бил престолнина. Нашето не знае, не го користат српските власти, го користат и српските научници. Тоест, не знае, него оно што ние свесно го закопуваме, свесно го уништуваме. И вие добро знаете дека Србија вика дека ние никога што сме имале царство, а ние сме имале царство многу предни. Дали мислите вие, дали стоите на ставот дека некоја намерна српска пропаганда и денеска пропаганда? Не, намерна, туку 100% намерна, како да ви кажам. Најголемите научници, Великов Пириватри, што пишува за Самуиловото царство, окај книги, тој бил амбасадор во Бугарија, после Тодич, Бранислав Тодич, тие пишува дека не бе во Охрид, археолозите копаа, ништо не најдоа, и како се вика, значи седиште нема Самуил, како Самуил, не е дојден во Охрид. А во сите книги, Скилица, тие самите, и самите во своите книги, пишуваат кога дојде Василије, ја опљачка Ризницата во Охрид и работа. И сега ушува да ви кажам, во контекст на вашето, ја сега сите пари би ги вложил на истражување да се откопа целиот тој комплекс. Ако треби, тогаш се напише дека демекта е логото на Македонската академија куќата од Крапчевци, па ќе конзервираме и ќе вратиме назад, но долу се да се отвори, може да се изселят 4-5. Тоа е најважното, ако сакаме, за нашата македонска средновековна. Зашто епископот Лав ја руши Самуиловата патриаршија? Е, сега ме чепнавте на угол. Ја руши Самуиловата патриаршија, то корен, ја гради Света Софија, веднаш до нејзи и над нејзи. Да. И која е поентата на Лав, Кркот, Лав, да го руши она наше битие, македонско битие, за да нема трага од Самуил?
ова беше шлак на тортата. Ама излеа, ама самите и ние мислам си го решиме наше добитие, не со закупување на ти работи. Е сега, јас го викам то современ вандализам, е сега видите ова. То сте го право, кога дошол лав 37-56 година, тој руши патриаршијата, над го користен материалот на Самуил, за да не остане ништо од македонското, првобитно и царство, и сликарство. Ке направиме една мала дегресија. Јас моментално сега работам, но ке друга некоја емисија. Ке направиме големо Николаос Муцополус, тој е најголемиот грчки византолог, кој 30 години копал, ке се поврзиме на ова прашање во Охрид. Вие ја копал тоа најот? Да, 30 години копал Нахил и открил патриаршијата на Самуил. Тој самиот зборува вака, меѓу другото ќе кажиме. И затоа тој кој дошол овде рушил, еве пошто. Логичен заклучок, тој вака вика, 2072 година дојдоа норманите, што општо познато во историјата, дојда и ја рушија Самуиловата црква, 72 година. Но, предходно, не знаеме од кој причини лав е уништи, го уништи Самуиловото сликарство. Црквата ги уништи фреските. Логика. Зошто? Кога дошол во Охрид, тој логиката го рушит храмот. Зошто? Е, сега е вашиот заклучок, шлаго да го клајме на тортата. Бидејќи, вие знаете, расколот меѓу Исток и Запад е со шизмата 1054 година. Лав е еден од најголемите поборници што подпишал дека тој во то време владеј да се разделит Исток и Запад. Е, тука е одговорот на вашето прашање. Меѓутоа, тоа прашање денеска е на вистатор на македонските глави, споро со името со Грција. Самото закопување на што ние го откриваме, вие го откривте на западниот дел на јужниот дел на западниот дел на црквата Света Софија или посветена тогаш на епископ Андреа на апостол Андреа Првоповетаниот. Идаме да прашаме дека ние свесно се рушиме самите себе си, нашето битие, нашето име, нашата нација, нашата култура и се она што е наше. Јас би да. А го присвојуваат грците како нивно, бидејќи ако одиме по она научното ваше, грците ќе останат без историја. Тука сте во право, виде што не вие заклучувате или јас дека ние го рушиме самите гледачи, нека замислете. Чим се закопува, чим немаме ништо обележено цар Самуил. Така ни статуите работи. Најголемата лука, мислам, дека е направена со покривањето, т.е. со бетонирањето на Самуиловата патриаршија и на Самуиловиот престол на тронот на Самуиловата патриаршија, да. Него западниот дел. Да. Поголем срам не можеме како македонци да си даме. Ама зато Вириков, не направиме конгрес 1000 година смртта на Самуил од битката на Блаците. Конгрес во Охрид. Значи ништо не е во ред. Дали со научниците, со градските отци, со некого нешто не е во ред. Како намерно мислам да не се свикуват конгрес. Зошто не свикуваме да речеме конгрес, друга емисија ќе зборуваме за Свети Јован Владимир. Нали е 15-та година, да. Дошто е убиен Гароил Радомир 16-та, зашто не свикаме конгрес. Дали ме сваќате? Ние ќе зборуваме за друга емисија дека све се случува во Охрид. Охрид во Никола Чалница е убиен Јован Владимир. Овде се моштите. Вие знаете, сите рекоа да ме ги крена моштите, неговата жена Косар ги унеса. А зошто јас ќе поставам прашање 1389 година со Албанија со Охрид владе Карло Топија. Дошол во Охрид, ги зел моштите на Јован Владимир, изградил огромна црква со три надписи, грчки, латински, и на црконословенски посветена на Свети Јован Владимир. Значи овие се теми што можеме да ги преглавиме. Меѓу мене и тебе има некоја хемија на секој свет ден. Ние најдеме да направиме по некоја емисија. И то спонтано, фина. Дали е тоа некоја Божја премисла, значи се веѓа и па. Не, нешто има. Може нашата карма, харизма е така. Може и кармата е опрашена, меѓутоа ја пак ќе кажам дека е тоа некоја Божја премисла, да на големи ден откриваме големи нешти. И се ушува да ви кажам, вие што рекоте во Библијата, кој читате, пишуват, имаш очи не гледаш, имаш уши не слушаш. Може нам ни, сега да не се глорифицираме, не сме нарцисовидни типови, но нам може да ни е дадено ние да ги откриваме. Па идните поколенија, дека еден бил Григор Поличев, еден бил... Нас не беше меѓу мене и тебе има и друга хемија и други, тука беше покојниот Владо Маленко, Паско да, Пуман, да, да. Кога покојниот академик Влага Алексова, повтор пас го бараш 96-та гробот на Свети Климен горе на Плаоштик и тогаш се ти има прена добра конверзација. Ја во тогаш боре на Покотски што пишував, напишав една полемика со Влага Алексова околу Кутничевица, која така Кутничевица ја бараше некаде во районот на Влашко во Албанија. И имаше некоја смејурија кој барање на самиот гроб и тогаш се ти смејав, ни денеска се смејаме на глупостите кои ги прават, меѓутоа историјата е една и која не може никој да ја побие, бидејќи пред фактите и боговите молчат. Да, да. Значи, на овој пресветол ден,
Господине Журови, благодарам. И вам благодарам. Вие сте жива легенда и штета е што не само ние, воопшто македонските телевизии на национални концесии, македонските вестници, мало повеќе не земат во обзир вие што ора што го пишувате и мало повеќе се осланат на вас, бидејќи вие сте една од тие легенди кои ви поминавте сите пештински црки, ако сме ги кај светлиот град и она што кажам на Јерусалим, значи, со сите тие монашки келии кои ги имаме на Охридското езеро. Ама се ушио да ја кажам. Во времето не било, да речеме, толку големо, него било многу помалу. Да, повлечено. И повлечено. Истото тоа ги имаме во Преспа, каде што грчкиот научник наводно го открил гробот на... Не, гробот на Самуил мора да се бара некаде тука, во близина нова место. Не, овде мора да се бара. Видите, и уште една дигресија да ја вратиме, викат, кога дојдоа битката на Беласицата, беше во јуни месец, и кога Самуил ги пречека во Прилеп, кога ги виде дека се ослепени, нали падна во агонија, доби инфаркт и по два дена умре. Стоп. Ви знаете дека Самуил умре на октомври месец? А битка на Велацата јуни месец, што има како 3 месеци поминали. Не разбирате сега. Имаме на... Мислам, има толку нелогичности за некој, или тоќе е друга емисија, или она што ви кажував. Ако била Самиловата војска 15.000 души и ги заробили овие, значи ако присметите 15.000, значи по 1 метр да се разделени, тоа се 20 километри. 20-30 километри се. И како авион на затфатија 20 и овој по телефон му се јави, е, предајте се на фатија нас. Може, тогаш имали мови на телефон. Може да имали телефон или токи вок или не знам што. Значи имат во Грков, зато се ја пишувам баш та работа, да ви кажам, ако се најде здравие спонзори, ке напишем на книга, е, побивам целата негова книга, сите негови скопини 30 години што ископал, со докази, со логично размислење. Со доказ, дали со еден збор можеме да га дајаме доказ дека ликот кој он е направен денеска на Самуил, кој е направен како некоја конструкција роботска на пронедениот скелет на островот Тајл. Моје мислење дека не е тој Самуил. Видите, имаме друга представа за Самуил. Ме наведувате сега да почнеме други емисии. Само уште ова како заклучок. Јас читам тој пишува Николаус за тој лик. И тие го германците и русите го онак, на тој вака викат. Овој лик антрополошки нема никаква врска со турано-монголите, татарите, току има чист словенски и динарски тип на луѓе припадјат. Но се поставува се другото прашање. Ако плечкањето на норманите, ако шо рушили црквата, ги оставят саркофазите со богатство, ако били тама, не е бре целото богатство, овде била, овде е само погребан, дали ми сваќате? И работава што е, ако ги оставили тие, ќе чекат 1000 години да ги откријат Николаус Моцополус. Поминали орди, поминали турци, ќе ги оставили гробоите да ги гледа некој да не ги отвори. То мислам абсурд е. И второ, ако бил викат во рака да го најдоме скршен, кај битката на Сперхеј, 967 година, била некоја битка на Сперхеј, каде Самуил од 20 спасил, неговиот син Гарл Радомир го спасил, се претворали дека се мртви меѓу умрените, син ги не носит инсигни царски. Неке го побарали меѓу мртвиве и вешата избегал со конче, ако бил искршен. И кога поставува паша на историчарите, како бе, па попад му порасна раката. Вие знајте, ако ја поредите раката сега овде, ко со злобна пешки дојде, ќе паните во Несес. А знајте, од Сперхеј до Преспа, колко имат, да го заврши мабето, 400 километри. И тој со конче дојавал и му порасната раката. Значи тоа се... Ке се навратам уште едно шкода, ке имаме ние откриен гроб на архиепископ, кого... Речеме во таа најазда на уништување на доказите е поплочен со дозгора со дебела бетонска плоча, за да не се знае. Нели е страмота архиепископе е нешто најсвето да речеме во црквата? Би архиепископ така да е обвалиме плочата без никаква црковна служба и така натаму. Видите, значи, тука пак ќе паднеме друга тема на разговор, затоа што украинските архиепископи, јас верувам дека биле погребуване, гледате овие плочи, овие се плочи од гробови. Да. Тие се погребуване, пак да се насмееме маци за народец в наш македонски, што го почитувам, што го вековно на вистина е богат мудар, како тие со магаре умрел и го носиле со магаре да го закопе Цариград. Или само Самоило го носиле. Тоа доаѓа како приказката за крали Марко, кога татко му Волкаш роде во битка, а тој судал во Црна река. Пијам. И тоа мислам, ние најдоме документација дека немат загинато крали Марко во Ровин 394 против Влашкиот. Не бе си удел
во река на Црна. И зато тој скаренецот ком зошто е да си поставиме на наручници и прашање, зошто не учествувал на битката на Марица 1371 година, зошто? Значи има туку нејасноти и сакаме ние не да се правиме на големи научни читање. Логиката да навлегуват во македонскиот народ дека да ги расчитуваме некои други работи, не да веруваме за она што гледаме. Бидејќи виде кај нашу е трагедијата на македонскиот народ, се да не го нападјам. Во светот, пак е повторно може да ви кажав мислата, се доби полицерова награда, знаете зашто, да. За неголемите новинари ти работи. Но тие имат две работи нешто. Викат, она што ќе го слушниш, 100% да не го веруваш, а она што ќе го види со своји очи, само 50%. А кај нас е обратно, она што го гледаме, не го веруваме, она што го слушаме, го веруваме. Ми научија, последни години. Да, последни 10-20 години не научија да бидеме зомби. Научија да бидеме зомби. Зомби. Да не читаме она што ни е напишано. Да не размислуваме, да не правиме, немаме дебати за култура, да не правиме емисии, да не правиме ништо. Имаме ние дебата. Ама ние имаме, ама во телевизија, зашто нема македонски телевизија? Има дебати во телевизите, да речеме, ако денеска на премирот и на представителот му се кепле да имате вие 300 скликови, вие ќе ги направите 300 скликови, а меѓутоа историјата ќе оставят на некои сини наши генерации и кога ќе дојат некои наши наследници по 30 години, ќе се чудат вие од дека што завод и музеј Охрид фрлила плоча и на што фрлили, што е тоа, ќе се чудат. Ќе се чудат за нашата глупост. Господин Агиличи Джура, благодарам. И вам благодарам. Наравна прилика, веројатно да сме живи и здрави. Ќе бидеме сигурно како нам морот. Здрави најпред, тоа е најбитно. И на овој светол ден, да ви посакам да ви бидете повторно гостен, со уште една добра историја, да откриеме уште многу нешта, кои се табу тема во македонската историја, за жал, со кои се побиваме самите себе си. Благодарам многу. Благодарам. Отцо и Сино и Свјата Водо,